Универзитетското радио и Универзитетската телевизија продолжуваат со представување на факултетите и академиите на Универзитетот Гоце Делчев во пресет на уписите 2015-2016 година. Она што најмногу може да се види како резултат од работата на самите студенти, професори и асистенти на академиите, секако најмногу го имаме на музичката академија, со оглед на бројните концерти кои што се одржуваат и од страна на студентите и од страна на стручниот кадар на самата академија. Тоа е препорака, се разбира, за сите они кои што се препознаат себе си во музиката, да својот избор да го направат токму за музичката академија при Универзитетот Гоце Делчев, за да дознаеме што точно нуди и какви места има за уписите 2015-2016. Разговараме со продеканот за настава на музичката академија, професор магистер Владимир Јанески. Професоре, 2015-2016 уписите се приближуваат, колку е подготвена музичката академија за самите уписи, со оглед на тоа дека е карактеристика овде имаме и приемни испити. Значи, еве 8 години поред, односно 8 година поред како приемаме студенти, музичката академија во Штип при Универзитетот Гоце Делчев има 6 студиски програми. На 6 студиски програми се активни, се работи. Покрај првиот циклус, ние имаме и втор циклус на студии на истата академија. Годинава, покрај на студиската програма по музичка теорија и педагогика, каде што ќе примиме 20 студенти во редовната квота, 10 со кофинансирање. Ова година имаме и новина, а тоа примаме и 5 вонредни студенти, кои навистина тоа е многу добро за факултетот, односно за музичката академија. Потоа исто така на студиската програма за етнокорелогија примаме 10 студенти со 5 со кофинансирање, каде што се поголем и поголем интересот за овие студиски програми. Исто така на вокално-инструменталната програма, како што се на пример на студиската програма за дувачки инструменти или за жичани инструменти, во зависност од инструментите, на пример најчесто на дувачките инструменти примаме по 2 кандидати и односно по 1 со кофинансирање. Исто слична е квотата и на студиската програма за жичаните инструменти, односно на студиската програма по виолина се примаат 3 студенти и 1 со кофинансирање, додека на другите инструменти како што се виола, виолончело и контраба се прима по 1 или односно по 2 студенти. Исто така и оваа година е студиската програма по соло пеење. Исто така студиската програма по во джез студиите, каде што ги имаме инструментите од типот на гитара, джез труба, саксофон, джез тапани, пијано и джез бас. Бројката на студенти се движи, значи, од 3 до 5, каде што во зависност од тоа колку и како имаме интерес, односно во зависност од тоа колку сме имали интерес од предходните години. Околу интересот кога говорите од предходните години веќе се знае и имате искуство, дали веќе има интерес за ова година за запишување, бидејќи станува збор сепак за факултет, односно академија која што е специфична, не е од општествените науки, туку навистина некој треба да го сака ова да го работи, па да дојде да студира. Дали веќе има интерес, интересираат ли средношколците, веројатно од музичките училишта? Апсолутно. Најголем дел на студенти ни доаѓаат ученици веќе од средните музички училишта, како што се од Скопје, Штип, Битола, еден дел и од Тетово. Но покрај тоа што ние многу често на музичката академија преку текот на годината со нашите концертни активности, дали тоа се работи во Скопје, во Битола, во Штип, правиме доста промоции каде што го промовираме факултетот, односно музичката академија, и со промовирањето веќе стапуваме во контакт со некој дел од учениците кои се заинтересирани. Навистина има голема заинтересираност и тоа од 2007-та како е отворен универзитетот, па до сега секогаш имаме една константна голема бројка која ги надминува бројките, односно се движат во просекот 70 до 80 или 60-80 на студенти кои се запишуваат на сите студиски програми. До сега имаме стапен во контакт со голем број на ученици кои се четврта година кои сакаат да се запишат на оваа музичка академија, но е многу битно да напоменеме тука дека сите ученици кои доаѓаат и полагаат приемен испит кој е некаков филтер кој им дозволува да
да се запишат или да не се запишат на музичката? Токму тоа сакав околу приемниот испит, како се спроведува, чисто да знаат оние кои што ќе го погледнат ова видео и се заинтересирани, бидејќи на другите факултети кои ќе се каже приемен испит, создава малку трема. Овде веројатно е најнормално да се види што знае тој потенцијален студент. Многу се битни да се покажат вештините, тоа на сите студиски програми. У суштина, ние бараме да ја видиме вештината на ученикот, односно на идниот студент. Вештините, дали тоа ќе бидат за пеење, дали ќе бидат за свирење или ќе бидат за музикалност. Значи, е многу битно да и мал дел од теоријата на музиката познава, но е сепак многу битно да биде контактот со професорот и со студентот. Што е многу битно? Целиот план и програма кои студентите го полагаат на приемниот испит, истакнат е на интернет страниците и на порталите на универзитетот и на факултетот, но како е ти едно леснување, истакнато и доле на самиот факултет, на влезот на факултет, истакнат е и приемниот испит, каде што ќе можат идните студенти да прочитаат и да видат што у суштина ние бараме на самите приемни. Да бидат поподготвени, се разбира, за тој приемен испит. Кога говорите, значи, сосема и теоријата е присутна, меѓутоа верувам дека во текот на наставниот процес, на образовниот овде, многу повеќе праксата има свое место. Да, практичната настава, у суштина, не само на музичката академија, не само на академиите, него воопшто и на медицински, на правен и на економски факултет, веќе подолг временски период се бара практична настава. Исто и кај нас тука, на нашата музичка академија, одиме кон тоа да има многу поголемо практицирање, односно студентите кои ќе можат да завршат на оваа академија, да бидат и практично обучени за таа диплома што ја има. Така да, на сите студиски програми, може дали тоа се работи на вокално-инструменталниот дел, каде што студентите концертираат во хоровите, концертираат во камерните состави, во големите оркестри, или пак студентите, ние денес, оваа година имавме наши студенти кои концертираа со Македонската филхармонија, имавме студенти кои концертираа со Македонската опера и балет, имаме студенти од одделот на етнокорелогија кои беа на разни патувања низ целата, буквално низ целиот свет, па дури низ цела Европа. Студентите од етнокорелогија сега заминуваат на еден голем фестивал во Турција. Па чим ќе се вратат од Турција, одма заминуваат на еден голем фестивал во Полска. Така да и летото за голем дел од студентите не е лето, него е навистина работа која мора да бидат присутни тука. Меѓутоа, сите тие настапи, веројатно, се самите по себе препорака за нивниот развој и кариера на некој начин, бидејќи на други факултети можеме да говориме за вработување во најголем дел, овде говориме за кариера, бидејќи самото вработување не може да значи ништо. Колку се можностите за работа во Македонија, колку е побарувањето за кадарот од музичките и од нашата музичка академија? Значи, се зависи од типот на студиската програма. Се зависи од типот на која студиска програма се и каде се идните вработувања. Ако само видиме дека ние извадивме само две или три генерации кои се веќе дипломирани студенти, и ако погледнеме во музичките училишта, дали се работи за основните музички училишта или за средните музички училишта, ќе забележиме дека голем дел од нашите студенти кои дипломираат тука, веќе се вработени. Или ако само забележиме дека голем дел од во музичките училишта, што се ете и во Скопје, во одделите за фолклор или за етнокорелогија, се вработуваат, односно хонорарно се ангажираат и студенти кои не се дипломирани. Тука што да ни стане јасно дека има навистина голема побарувачка за оваа струка и за оваа работа, но е многу битно да оваа струка и оваа работа и оваа кариера вистински се сака и вистински се профилира во иднина. Самите студенти, наши потенцијални, ќе се препознаат во многу нешта, меѓутоа мислам дека одлична препорака се многу те настапи. Некои се редовни во рамките на активностите, на програмата на музичката академија, редовните годишни концерти, новогодишниот. Меѓутоа има голема поворувачка, се забележува, еве, например, Штипско културно лето, голем дел од настаните се соучество на музичката академија, верувам и на други места. Колку тоа е добро за оно што е развој и на препорака, како што реков, за на тамошна кариера на самите студенти? Па, знаете како, кога се каже Штипско културно лето или кога се каже Макфест, само на Макфест можете да видите колку наши студенти можевме да поминат на самиот фестивал, затоа што
Навистина од година на година се повеќе и повеќе си ги препознаваме нашите студенти на фестивалите. Во однос на Штипско културно лето, навистина треба да се размислува на повеќе проекти, односно на шанси, на повеќе можности да се даде на младите. Штипско културно лето секоја година соработуваме, секоја година имаме по неколку настани. Се надеваме дека и во иднина тоа така ќе продолжи, но се надеваме дека во иднина ќе можеби ќе продолжиме или ќе размислуваме за поконкретни студенти, односно за поконкретни теми и наслови кои би требало да се вклучат студентите. Па дури тука и не мора тоа да бидат музички настани, може да бидат соработка со разно на разни други институции. Тука може да го споменеме и моментот со соработка со музеот во Штип, односно завод и музеј Штип, каде што тие ќе може да изработат музички изложби. Тие не се само ние студенти не ги профилираме само да бидат сценски работници, него тие може да работат на пример на музички работилници, на музички изложби, каде што навистина ќе биде тоа интересно за Штипското културно лето и за Штипската. Веројатно и во другите градови има интерес и се пронаоѓаат самите студенти, бидејќи од цела Македонија има студенти. Е сега, која би била препорака до оние кои што се заинтересирани да се запишат, со оглед на тоа дека постојано се говори дека уметничкиот живот, музиката и уметност е тежок во Македонија, се менуваат ли нештата во тој поглед, со оглед на тоа дека министерствата, владата се обидуваат од време на време да направат некои чекори кои што би направиле да биде подценет тој уметнички труд? Значи, ќе почнам напоред. Првенствено студентите и младите луѓе не смеат да се колебаат. Ако вистински ја сакаат уметноста и ако вистински ја сакаат работата, тогаш ќе успеат. Значи, не постои работа во Македонија која, ако нешто сакаш и ако сакаш да успеш, можеш да успеш. Ако вистински го сакаш патот на уметноста, некогаш е трнлив, некогаш е лесен, мораш многу да работиш. Значи, кога ќе се каже уметност, не значи дека треба да се биде на уметноста дека треба да се гледа како нешто што е уметнички па е дадена пуштена слобода. Не, и во уметноста треба да се има многу голема сериозност и многу сериозен пристап. Доколку студентите и младите луѓе имаат сериозен пристап кон секоја работа, тие ќе успеат. Исто тоа важи и за уметноста. Треба да се има сериозен пристап кон работата, не треба да се има пристап слободен или дека е тоа уметност, па е слобода, па можеме и да се однесуваме слободно, можеме да слободен израз да даваме во нештата. Не, напротив, треба да имаме многу сериозен пристап да можеме да успееме. И за крај препорака е самата музичка академија, но и имињата од стручен кадар кој што ги имаме овде. Мислам дека на овој план музичката академија на Универзитет Гоце Делчев може да понуди многу. Апсолутно, да. Тука ако само ги споменеме имињата како што се Антонио Китановски, Борис Трајанов, Васил Хаджиманов, луѓе имиња на вистина кои заслужуваат во европски рамки да бидат споменати, така да музичката академија се труди секогаш да покрај овие имиња донесе дали на воркшопови каде што студентите ќе можат да дојдат и до други имиња кои ни се едноставно во поминување или се само на некакви семинари. Така да се трудиме што повеќе и повеќе да бидат во контакти со вистински имиња, но и да има добри презентации. Одлични препораки за музичката академија да биде вистински избор за заинтересираните студенти. Ви благодарам. Ви благодарам и ние.